Ниту една фирма од истокот не зела ни пет пари од Фондот за иновации. Иако желба да дојдат до пари покажале неколку компании, сепак нивната идеја не била поддржана. Дали во прашање е квалитетот на иновацијата или пак административна неписменост, од фондот не сакаа да коментираат. Но факт е дека нашите бизнисмени останаа со прстот во уста. Шанса да поправат нешто фирмите од истокот имаат сега, на новиот јавен повик кој ќе биде отворен до 3 мај. Имаме два инструменти, кофинансирани грантови за стартап, спин-оф, трговски друштва, иновации и кофинансирани грантови за комерцијализација на иновации. За овие два повика фондот обезбеди вкупен буџет од 1 милион 450 илјади евра, што е за околу 25 компании кои евентуално би ги добиле средствата. За едниот инструмент фондот обезбедува до 30.000 евра, додека за комерцијализација истиот поддржува проекти до 100.000 евра. Можност да аплицираат имаат компании од сите сектори. Буквално, значи, може да аплицираат компании од било кои области, фондот не ограничува никакви, мислам, не фаворизира никакви компании или дејности, може да аплицираат сите, со тоа што би ги поканил сите заинтересирани да ја посетат страната на фондот, fitra.mk. Со цел и некоја компанија од истокот да добие дел од овие пари, фондот денес во Штип организираше обука, на која беа презентирани условите и правилата за аплицирање. Инаку, во другите региони досега се финансирани 37 иновации, од кои половината се поврзани со IT технологија. Останатите се од делот на медицината и прехрамбената индустрија.